Сè е подготвено за отворањето на 66-тото Охридско лето вечерва во Античкиот театар, кој што е целосно распродаден. На отворањето ќе биде изведен гала концертот под наслов Љубов, со учество на едни од најголемите светски оперски ѕвезди од Албанија и САД, вели директорот на фестивалот Ѓорги Цуцковски. Организиравме гала оперски концерт наречен Љубов, на кој што ќе настапат едни од најголемите светски ѕвезди на оперската сцена на денешницата. Тоа се познатиот сопран Ерманела Јахо и познатиот тенор Чарлс Кастроново. Секако придружувани од оркестарот на Националната опера и балет и под диригентска палка на маестро Марко Боеми. Така што очекуваме навистина една спектакуларна вечер, исполнета со многу емоции, многу вонвременски музички доживувања, така што ние сме подготвени. Програмата на ова фестивалско издание вклучува 48 настани со учество на над 700 истакнати уметници од Европа и светот. Симфонискиот оркестар Нингбо од Кина, пианистите Александар Мелников од Русија и Вадим Холоденко од Украина, виолинистот Стефан Миленковиќ од Србија, контратенорот Мајан Лихт од Израел и Загребската филхармонија се само дел од учесниците во музичката програма. Со промоција на монографија по повод 100 години од раѓањето на Ана Липша Тофовиќ, фестивалот ќе се оддолжи на неговата иницијаторка. Театарската програма вклучува изведби, но и премиери. Претставата Татко во режија на Иван Поповски, а во продукција на Театарот на еден актер, ќе биде изведена веќе утре, а следуваат и Кориолан на Народниот театар од Битола во режија на Џон Блондел и Буре Барут на МНТ во режија на Дејан Пројковски, со која ќе биде затворено Охридско лето на 20 август. Ќе бидат прикажани и две балетски претстави од Србија, Кармен свита и Болеро, а од Грција, Митот за амазонките. Цуцковски најавува и новитет на програмата. Како новитет можам да го споменам џез блокот од 4 дена во времетрајање од 13 до 16 август, на кој што ќе настапат едни од најголемите џез уметници на денешницата, вклучувајќи го и нашиот македонец Крсто Роџевски на 13 август. Покрај Античкиот театар, фестивалската програма ќе се одржи во предворјето и внатре во црквата Света Софија, на Долни Сарај и во Центарот за култура Григор Прличев.